по високи плати побара административци од 4 институции. На протест низ центарот на главниот град Скопје излегоа судската и обвинителската администрација, вработени во Фондот за здравство и во Народниот правобранител. Најголем дел од овие административци и по зголемувањето на платите од 10% во септември имаат плати едвај над минималецот од 20.000 денари. Јасно и гласно, функционерите добија 78%, ние само 10. Значи, ние не сме против никого, ние сме си за себе, за скромен живот да имаме. Не може едни да бидат само живници, а ми да бидеме коскари. Правосудната администрација со месеци протестира и штрајкова. Бараат и тие да добијат за 78% по високи плати, како што добија судиите, обвинителите и останатите околу 1000 избрани и именувани функционери. Тие бараат да им се исплатат и додатоците на плата кои им следуваат со закон, но со месеци не им се исплатени. Додатоци добиваат поради специфичноста на службата. На протестот на 24 ноември им се приклучи и вработени во Фондот за здравство и во Народниот правобранител. Незадоволството што досега не им се исполнети барањата, прво го изразија пред собранието. Бараат пратениците пред кои е предлог буџетот за следната година да го поддржат нивното барање за повисоки плати. Власта пак вели дека ако им даде повисоки плати, ќе треба да крати од ранливите категории и од пензиите. Повисоки плати ќе добијат кога граѓаните ќе добијат поквалитетни услуги од правосудската администрација и од Фондот за здравство, рече вице-премиерот за економски прашања Фатмир Битичи. Го повикувам Фатмир Битичи да дојде овде и да праша кој од овие вработени има 37.870 денари плати. Да праша колкави се платите на овие вработени овде и како го проживуваат месецот. Крајно сме разочарани од пристапот на владата, која немаше слух за нашите праведни барања и која на крајот не навреди преку вице-премиерот Битики, која обвини судската администрација за одоговлекување на предметите. 9 месеци никој, извинете ни издрас, никој не е ферма. И он не состанува со судски совет, но топката е префрла кон финанси, кон правда и така натаму. Ние ништо не бараме. Ние бараме европски плати за нив, европски плати за нас. Поворката потоа се упати кон Министерството за правда, кое се наоѓа недалеко од собранието. Таму го повика министерот за правда, Кренар Лога, да им се придружи и да им даде поддршка. Протестот заврши пред владата. Дали ќе седнете пак на фотели и ќе видиме уште еднаш?